Болниците преполни, докторите и сестрите преморени. Здравствениот систем едвај преживува. Со 63 приеми на ковид пациенти само во изминатото деноноќе, капацитетите во главниот град веќе се исполнети. Здравствените власти најавуваат дека ако има потреба, ќе се отворат и два дополнителни оддели со капацитет од 50 легла на клиниката за пластична хирургија и на клиниката за торакална хирургија. Нема слободни места на интерните клиники, ниту на инфективна. Дополнителни капацитети за ковид пациенти се подготвуваат на клиниката за кардиологија. Таму ќе бидат обезбедени 50 кревети. Покрај ваквата алармантна состојба со бројот на заразени и хоспитализирани пациенти, здравствените власти ќе ги чекаат ефектите од полицискиот час. Доколку не дадат резултат сегашните мерки, тогаш ќе има нови рестрикции. Следно можно сценарио е зголемување на полицискиот час и скратување на работата на угостителите. Денеска имаме нешто помалку случаи за разлика од претходните денови. Бројката на ново диагностицирани денеска е под 1000. И тоа што очекуваме во следниот период во таа насока да оди ситуацијата, односно да има стабилизирање, односно да полицискиот час што беше воведен пред една недела, десетина дена, ги даде резултатите. Спремни сме да препорачаме и дополнителни рестрикции. Последните бројки покажуваат дека во земјата на болничко лекување поради ковид-19 има дури 1224 пациенти. Од нив 520 се во главниот град, а останатите 704 во внатрешноста.